Добро утро, почитувани гледачи. Ја почнуваме новата сезона на Фактор здравје. Ви посакувам добре дојди и во оваа нова сезона во која заеднички повторно ќе се дружиме секојдневно од понеделник до петок во овој стандарден термин 9 часот и 15 минути. Во текот на летниот период имавте можност да ги следите репризните изданија на Фактор здравје, а сега со истото темпо, со истиот интензитет продолжуваме повторно со докторите да разговараме на најразлични теми, а се со една заедничка цел. Заедно сите да работиме на подигнување на здравствената свест и култура кај секого од нас, бидејќи многу пати сме зборувале и сме спомнувале, ама не е на одмет уште еднаш да повториме, дека здравјето секогаш треба да ни биде на прво место. Навреме да препознаеме симптоми, редовно да правиме превентивни прегледи, да откриеме нешто доколку се случува, а потоа да ги почитуваме советите на докторите и да го правиме она што е најдобро за нас, за да се избориме со проблемот кој што го имаме. Во оваа прво издание од оваа нова сезона зборуваме за ревматоидниот артритис и веќе може би и предпоставувате доцент доктор Филип Гучев, ревматолог од Универзитетската клиника за ревматологија, ние гостим во оваа прва емисија. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и многу ми е мило дека сум тука баш на отварањето на новата сезона. Така. Драго ми е и мене, драго ќе им биде и на гледачите, заедно со вас докторите ги обработуваме темите, а со цел да допреме до публиката, да поработиме на превенцијата малку повеќе, но и на она што значи соодветна терапија и лекување за да ги избегнеме компликациите кои можат понатаму да дојдат. Апсолутно да. Така. Се надам ќе зголемиме свесноста во популацијата и ќе овозможиме да навистина поздраво живеат луѓе. Така, имаме одличната соработка со вас докторите, а од друга страна пак да ја имаме и довербата од нашите гледачи. Тоа е и целта на нашата емисија. Се разбира, без доверба апсолутно нема работа. Така. После првиот блок реклами ќе обработиме комплетно темата за ревматоиден артритис. Останете со нас, почитувани гледачи, по рекламите продолжуваме. Уште едно подсетување со доцент доктор Филип Гучев, ревматолог од Универзитетската клиника за ревматологија, зборуваме за ревматоидниот артритис во ова прво издание од првата сезона на Фактор здравје. Доктор Филип, какво прогресивно автоимуно системско заболување ревматоидниот артритис? Што значат сите овие поединечни поими и термини? Главната работа е дека е автоимун. Што значи дека проблемот е во имунитетот. Тоа баш ме го зборувале, но ќе го повторим. Да. Значи дека имунитетот не е, народски речено, ни слаб, ни јак. Он е погрешно насочен. Ма дел од имуниот систем што го препознава собственото тело како туѓо и го напаѓа. И она што го гледаме како манифестација на болеста, главно, нели, топли, врели, отечени зглобови, кои што потоа, ако не се третира, се оштетуваат, се уништуваат, се искривуваат. Но не само тоа. Може да има и манифестација, односно промени на белите дробови, кој зголемува ризикот за инфаркти, мозочни удари, бидејќи е тоа едно воспалување во целото тело, кое што ги оштетува крвните садови и забрзува атеросклерозата. Така да, многу, многу, многу различни други манифестации, воспаленија на очи потенцијално и слично, кои што може да се јават. Но проблемот е во имунитетот, што значи, кога ќе го дефинираме ова како проблем и третманот после, односно и следењето и се што правиме е во третирање на имуниот систем, односно на смирување на оваа грешка на имуниот систем. Системски значи дека не само зглобовите, така, да. Најчесто на дланките, туку и други органи. И во начинот на манифестирање, како што споменавте, може да се зафатени зглобовите, така, со тие отоци црвенила, меѓутоа може и на други органи. Може. Кај жените малку повеќе или доминантно повеќе? Значително повеќе. 3 до 4 пати почесто кај жените, особено во репродуктивен период. Тоа е нешто што многу често дури колегите или особено и пациентите се зачудени, ама многу су млада за ова. Да. На жалост не е така. Ова е болест на млади луѓе. Значи, доминантно е кај жени и тоа од 20 до 40 години. Што значи, кај млади луѓе на време која се диагностицира, најчесто се диагностицира. Иако тоа не значи апсолутно дека човек и на 60, 70, 80 години не може да добие, но тоа е значително поредок. Така, да. Во поглед на симптомите почнуваат одеднаш, ненајдено, постепено. Можеме ли да ги препознаеме? Многу е различно. Значи, најлесно за нас да диагностицираме кога е нагло и кога е голем број на воспалени зглобови. Тука можете и со една базична лабораторија и реумафактор да дури без, али еве, поубаво со
за да видиме типот на ревматоиден артритис, да поставиме дијагноза. Бидејќи главната работа во новите критериуми, новите веќе не се ни толку нови, се и добри 14 години стари, критериуми на светските здруженија за ревматоиден артритис е да се диагностицираат луѓето кои што имаат голем број на топли врели отечени зглобови со потенцијални системски манифестации, но пред да се појават промените на зглобови. Бидејќи целта е тие промени се генерално трајни. И ако се појават, тука е проблем, тука настанува проблем. Порано се чекало, се правели ренгени, па се гледало дали има промени на зглобовите, па и тие се будувале за да можеме да диагностицираме. Сега не. Бројот на топли врели отечени зглобови, присуство на седиментација или ЦРПС големени, време трајање над 6 седмици и присуство на реума фактор или анти-ЦЦП. Значи, овие сите се бодуваат, али главната тежина е на бројот на болни отечени зглобови. Значи, полесно и побрзо можеме да дојдеме и до дијагнозата, што нели оди во прилог на пациентот, така за побрзо да се почне со терапија. Да. Фактори кога споменуваме што ја предизвикува заради што се јавува ваквата болест, генетиката си е доминантна. Да. И еднаш исто така сме спомнале, ке се сетите така како болест на наследство, така ја наследуваме, така? Генерално да, ама ова е многу... Или многу други работи треба да се искомбинирани. Да, за да основа е комбинација. Прво треба да сме свесни, генерално да не се чудиме. Нашите гени се минско поле. Значи, сите наши гени се такви. Да. И ова не значи да живееме во страф, него баш напротив да живееме со полни гради и да уживам. Но да живееме здраво. Значи, сите ние носиме гени. И за психијатриски заболувања, и за автоимуни заболувања, скоро сите, сега да бидеме искрени, и за карциноми, за маликни болести. Значи, целата работа е дали овие, барем сегашната теорија, е дали овие гени ги активираме, да, или дали соодветна комбинација на гени ги активираме за да се разболиме. Така да, живење здраво, не пушење цигари, редовна физичка активност, тоа е нешто што единствено е докажано дека навистина барем за имуниот систем позитивно го модулира, позитивно го менува. Значи не го кочи, едноставно правилно го насочува и дури потенцијално го јача. Редукција на стрес. Сега тоа не е кажано да го кажуваме и навистина треба сите да го практикуваме колку и да е тоа тешко. Така да. Бактериски инфекции многу почести во текот на животот, така и тие си имаат влијание и значење за имунитетот, па тука веќе почнуваат да се случуваат тие некои пореметувања. И тоа е нешто што изумев, а инфекциите. Се инфекциите не се нешто што навистина можеме да избегнеме. Генерално во ревматологијата се, мислам, светските здруженија препорачуваат да особено нашите пациенти бидат вакцинирани со сите вакцини кои што не се живи вакцини. Која се веќе под имуномодулаторна терапија, живи вакцини се забранети. Така да тоа може лесно да се провери кои вакцини се живи и не се. А во однос на инфекции, во основа, искрено верувам дека е побитно да живееме еден исполнет живот, да не бегаме од да кажам, друштва и позитивни средини. Мислам дека тоа е значително побитно, но треба да сме свесни, да, дека инфекциите, особено вирусните инфекции, се и предизвикувач, а и активатор на веќе присутна болест. Така, да. Да бидеме повнимателни, така, доколку веќе е присутно сето. Искрено не знам како би било так. Тоа. Да, добро, ако знаете дека е некој настинат особено и потенцијално да, некоја вируза, како близина. Што сега е, имаше так. Доста COVID-19 има, можете навистина вака разумно да избегнете баш тој краток период контакт. Така, веќе го имаме и првиот гледач. Добро утро, повелете, ве слушаме. Добро утро. Добро утро. Поздрав до студиото, до докторот. Ви благодариме. Имам едно прашање до докторот. Имам проблеми со десната нога, на палецот. Може и месец дена, се ми оттечено и црвена е тоа, глобот е црвен, само на палецот. И имам многу болки. И сега тоа ми се стално така јавува, почесто. И нема ништо. Едино може да пинам понекад тие вентори, малку да утрпна. Иначе болките паѓа има. И отечено тој палецот. И сега дали, така да прашам докторот, што може да ми помогне да турам разни работи, ладни облоги, тие работи, не поминува. Едно сега не може ни да облечам фондура, ништо не може да доодам ништо. Може едно прашање? И е мино прошање. Кажете. Да не случајно ви дали алопуринол? Не.
Добре. Не, доктор, добре, јас сум, то, то... јас сум членен повреќ и Ага. имам проблеми и со инфекција, и во рама инфекција имам. Тоа Mm-hmm. по-одамно, што јас Ага. повреќ сум, и јам многу носен од тија сонди, не да шо катетри. Mm-hmm. И сега имам проблеми со тоа, никако и таа урнарна инфекција, што не потребува, не може да ја искоренам, не може да се искорене никак. Mm-hmm. И тоа имам проблеми, да не е нека поврзаност од тоа, не знам, али имам 70 години и имам проблеми многу. Не може да одам, опце да облечам кондора, не може да се. Ако може ми кажете што треба да примам да имам малку помош. Да така, или што како преглед следно да направите. Абсолютно, ви благодариме за јавувањето. Во однос, пошто господинот кажа неколку работи. Прво, апсолутно не ви препорачувам Вентор да пиете на еден бубрек, не сум ви ја видал, може да имате одлична бубрежна функција, но може да и да немате. Ако им, ако немате, ако особено креатинината над 100, да избегнувате лекови како Вентор, кетонал и слично. Значи, најдобре прво да отидете до кај вашиот интернист, тоа воспаление може да се смири со кортикостероиди, кратко барам, и да се види, ќе ви направи анализи, да видиме ЦРП седиментација, пак да се види потенцијално постојање на инфекција. Бидејќи, најверојатно е едно од две автоимуни работи, мислам, едната не автоимуна, многу личи на гихт, потенцијално, ќе проверите мочна киселина, ќе видат како личи так. тоа заедно со вашите коморбидитети, веројатно мочната киселина ви е покачена, не треба лупорено сега, најубаво да ве смират со кортикостероиди, после веројатно го пиете да ја подкачат дозата за да мочната киселина биде под 300. Друга опција е уринарната инфекција, пошто може да прави реактивен артрит, ретко таму, ама може било каде. Во тој случај на вистина може би не е лошо да отидете до клиника за нефрологија или некој нефролошки центар низ Македонија, зависи од каде сте, каде што овој ќе се потрудат да елиминираат инфекцијата, бидејќи таа е потенцијален активатор на ова што се случува. И последната опција може би не е воспалително. И за тоа треба прво интернистот да го види. А ако смета дека е воспалително и не може да се справи, се разбира приоритетната амбуланта на ревматологија работи секој ден, така да со приоритетен упад од интернистот ќе можете да дојдете и ние да направиме се што може. Така да. Човек некогаш пробува да направи едно, да друго, да ја смири болката, ама едноставно тоа ама не поминува вентор, додека... Ама Вентор, кетонал, диклофенак, ве молам, многу немојте... Јаки лекови, да, така? Нека да. Ви дадат кортикостероиди да се смири, ако не проаѓа, таман ќе направат соодветни анализи, тоа ќе мора преку интернистот. И ако не може да се справи со тоа, се разбира, нефролошките центри, ние сме тука да го решим. Така, да. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас. Повелете. Добро утро. Добро утро. Сакаме до прашање до доктора. Секако, да повелете. Снимена сум на рентген тука на клиника и скоро, да кажам, целото тело пишува калцификати. Е сега. Докторот, ако може да ми објасни, има ли нешто, начин да се лечиш? Што да се прави, да речам, со тој извештај на калцификација? Зависи каде... ќе почнем веднаш. Господи, зависи каде се калцификатите и не сите калцификати прават проблем, да бидаме искрени. Прво морам да потенцирам една работа. Апсолутно нема, ова ќе биде во конфликт со многу мои колеги, но тоа директно и сме го зборувале. Нема апсолутно никаков научен доказ дека за најголем број на луѓе, тоа е огромна мнозина од популацијата, внесување на витамин D, калциум карбонат и особено калциум карбонат, овој го зголемува ризикот од формирање на калцификати. Значи, тоа нема научен доказ. И се прави голема штета кога не се дава на луѓе од страв за некакви си калцификати, заради тоа што повеќето жени постменопаузално, особено кога не се не се претешки, да кажам, кои што имаат нормална или ниска телесна тежина, развиваат остеопороза порано или подоцна. Така да првата фаза е остеопенија, која што се третира со витамин D, калциум карбонат и редовни активности. Во однос на калцификатите на господјата, обично се манифестација или на хронично воспалување на некој дел на коската, некои луѓе имаат едноставна подложност повеќе да ги прават, треба да се види што е причината за нив, ама сигурно не е внесот на калциум. И треба да се види каде се. Во основа главната работа е, мора да се заштитите со мускулатура и што пониска телесна тежина. Така да, ако не сте крупни, одлично, но имајте редовна физичка активност и особено таргетирајте ги целите ги оние зони каде што повеќе имате болки,
а имате дефинирана коцификација, заради тоа што тоа ќе ви помогне, што помалку лекови за болка се разбира. Физикална терапија, колегите физијатри, апсолутно, мислам, тоа им е тесна специјалност, така да можете да видите со нив, ќе ве научат и со одветни вежби, ќе си правите повремено физикална, за да имате помалце болки, за да можете да се чувствувате подобри, да можете и повеќе да вежбате. А ако сте прекомерно тешки, во тој случај тоа навистина ќе мора да се реши. Намалување на тешкината. Да. Буквално кај секој здравствен проблем, нели, прва препорака е намалите ја телесната тежина доколку е покачена и бидете физички активни. Го сфативме тоа веќе години, зборувајки и слушајки ги советите од докторите, дека на вистина помага и на вистина треба да го практикуваме. Докторите се борат со тој проблем. Така. Доктор Филип, кога ги споменавме симптомите, на што се жалат пациентите? Каква е таа вкочанетост, неможност да ги раздвижите прстите заради болката во зглобовите, отокот, црвенилото, топлината? Присутни ли се секогаш заеднички сите или пак може само еден симптом? Многу е карактеристичен отокот. И бидејќи ова воспалително заболување, многу е карактеристично дека кога не ги користат зглобовите, тогаш е полошо. Кога ги користат, тоа лесно. Ова не е грубо правило, ама мислам не е апсолутно правило, али е грубо правило. Така да, луѓето обично најлошо се чувствуваат од цабајле. Бидејќи одспале, не се движеле и кога ќе станат, чувствуваат вкочанетост. Исто така, ревматоидниот артритис карактеристично ги зафаќа повеќе малите зглобови. Може било кој зглоб, али најчесто малите зглобови, што значи шаките, стопалото. И тие кога ќе станат, многу тешко ги движат рацете. Но од главните работи што ќе ви кажат овие луѓе, ја кога ќе станам, не можам да ги свиткам и го прават ова движење. И е сега, кратко време на таква неподвижност, особено после одредена возраст е нормално. Да знаете, 5-10 минути дури е апсолутно прифатливо. Според протокол, повеќе од 30 до 40 минути вкочанетост е она кое што е карактеристично за некоја воспалително заболување, како што е ревматоидниот артрит. Интензивно да биде. Така, почнало да треба да... и не престанало така 30-40. Значи се трудат луѓето, но 30-40 минути. Повеќето луѓе кои што имаат оваква вкочаност ќе им пројде за 50 минути од себе или за 2-3 минути уште пубава и тоа не е баш карактеристично за воспалително заболување. Така. А на стапалата како да не можете да сгазнете првиот чекор кога треба да го направите, така? Токму така и нешто што исто така многу карактеристично, многу луѓе го кажуваат како да газам на камчи. Бидејќи зглобовите на прстите, зглобовите баш во коренот на прстите се воспалени, тие кои газат на нив ги чувствуваат бола, тие се воспалени. Како да сте на некоја нерамна површина, така? А на сосема рамно одите често, се движите. Многу често, значи, еве некоординирано меѓу пациенти, ја користат истата реченица. Докторе, како да газам на камчи. Така да, тоа веќе и ние сигнал дека потенцијално има таму воспалување, да прегледаме, да видиме. Така, имаме повторно гледач. Добро утро, повелете. Добро утро. Ве слушаме. Поздрав по емисијата до вас. Ви благодариме. И многу голем поздрав за доктор Гучев. Така. Јас сум негов пациент, со утро може би ќе се сетим. Иначе нередовен, недисциплиниран пациент. Доктор Гучев, артритисот е доста влошена со состојбата, ама јас не сум дошла на контрола. Прашував нели за биолошка терапија, дали може да ме ставите на биолошка. Излезе дека со некои други препарати ќе пробаме, па почне за да видиме. Иначе, грчеви во прстите која ќе имам, скрос ми се искривуваат на нозет. Значи, и мускул, и прсти, и болки невидени, додека прекини згрченост, ако ќе помини, после си се враќаат во нормал. Колковите почна многу, не на времето сега дека промена, него обшто нака цело лето, значи ме болат. И на прстите, на рацете веќе почнува искривување. А овие не знам како ги викат кукалчиња, или ги викат на палците, на нозете. Да. Тие ми се па доста големи и не знам што за нив да презем. Дали треба некој ортопедски помагала, дали нешто стегачи, а за лупусот, за носот, не знам. Тоа, што ќе кажете вие, па да правиме. Многу работи. Добро. И колитот, го заборавив и колитот, доктор Гучев, нели? Добре. Колит, лупус,
артритис. Прво, ама верувам во Прво, значи... Така, ви благодариме за јавувањето и ебе, слушнете ги советите. Значи, прво, апсолутно... Не знам како убаво да ва кажам, но апсолутно секој си е господар на собственото тело и собственото здравје. Но не можам да ви опишам колку е фрустрирачки за лекар кој што навистина се грижи за своите пациенти, кога не доаѓаат на контроли. Мислам, дај Боже да повеќето наши контроли се 5 минути, 10 минути, оу, све е супер, јас сум одлично. И, но ако се повторат, посебно ако се повторат неколку вакви контроли, луѓето може би разбирливо почнуваат да развиваат едно чувство, па сега, знаете, зошто јас ова воопшто го правам? Многу е битно, извонредно е битно. Рана детекција на... Најрана детекција на првите проблеми, кога ќе се јават 2-3 зглоба, да малку се појача терапија. На некои банални работи што може би им личат, кога не биле на малку декортин, па ќе ги ставиме на малку декортин, може да спречат после одреден број на месеци, па и потенцијално години голем проблем. Така да, не за џабе светските здруженија ги имаат протоколите за колку често треба пациентите да се гледаат. Така да, особено за пациент со лупус, мада со сите автоимуни ревматолошки заболувања, ве молам, дури да не можете да закажете, да не можете да дојдете, она која што ви го дал ревматологот како препорак да направите, како лабораторија, како 24-часовна протеинурија конкретно за вас, направете го, нека го види матичниот, нека го види локалниот интерниста. Ако треба нешто да се превземе веднаш нешто, бидејќи тоа се работи особено кај пациентите со лупус и со промените на бубрези, односно со нефритот, кои што не се чувствуваат. Ако ги почувствувате, сме закаснели. Така да не можам доволно да апелирам колку се битни контроли така автоимуни заболувања, особено кај пациенти со системски автоимуни заболувања. Во однос на артритот, значи доколку сме зборувале за биолошка, значи дека сме исцрпиле доста голем дел од сме исцрпиле она кое што и меѓународно да е препорачано за друг тип на терапија. Но сепак после толку долг период на неконтролирање, апсолутно не би можеле да скокнеме во такво нешто, туку ќе се потрудиме со она кое што ни е по достапно како синтетска терапија и се надевам и ќе успееме со тоа да ја постигнеме целта. Така да, апсолутно ви препорачувам, направете она кое што во последниот извештај сте биле кај мене, ви е препорачано да го направите и преку интерниста закажете на клиник или закажете како сакате да направиме контрол. Така, и редовноста во контролите е значење целокупна извонредно терапија. Да. Кога човек ја признае, половина му се простува. Така, гледачката му искрено кажа. Нема што така да се прости воопшто. Ама туку... сега што побрзо се надевам дека ќе дојде на преглед, така, за да продолжите понатаму како што било и до сега. Така, да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. Прво поздрав до водителката и до докторот, најдобриот доктор. Так. Имам неколку прашања. Ајде. Ме боли цела кичма и ми се скочанува цело, мислам, ногата. И некогаш во колко ме боли, како да има шајка, значи, болки имам. Шо може и како може да го најдам доктору да дојдам на преглед, така? Добро, добро. Добро. Добро, оке. За тоа е прашањето? Так. Да. Тоа. Преку режија, а во однос на болките кои што ги имате, прво, не претерувајте со лекови за болка. Ако нешто пиете... Не земам, лекови не земам. Е, добро, одлично. Тоа е супер. Дали имате рентгени направено? Значи, на колковите, на кичмата? Да, имам. Ми вика дека во кичмата има нешто, не знам шо е. Значи, ногата цела ми се кочи од левата нога. Значи, има лекови за тој тип на тегоби, но главната работа е, ние можеме да ви ја подсмириме болката. Главната работа е да се јавите прво во основа на физијатар. Со физијатрите ќе направите физикална терапија, инсистирајте секогаш да ве научат вежби. Овие вежби правите ги секој ден дома, бидејќи ќе ви озмажат и подвижност, но и ќе зајачате мускулатурата.
Се разбира, кога правите рентгени, инсистирајте секогаш и од матичните ликари на основна лабораторија. Не дека има директна поврзаност на да кажам болките ваши во кичмата со една основна лабораторија од матичен, туку секогаш проверете си го општото здравје. Не заборавајте, барем еднаш до два пати годишно една основна лабораторија да направите. Има таму параметри кои што се навистина битни за да квалитетно живеете. Да, може би некогаш може би да не насочат одреден правец, а и рентгени без една базична лабораторија се како куќа без темел. Мислам, мораме да имаме еден темел. Не пијате лекови за болка, тоа е одлично, јавете се на физијатар, вежбајте, направите физикална терапија, доколку перзистирате, губите доколку се уште имате мака, или смета физијатарот дека треба нешто да се превземе дополнително тука, апсолутно, еве, земете информација, пак ќе се види. Така, да. Следува уште еден блок реклами, па ќе продолжиме понатаму, посебно за диагнозата и лекувањето, терапијата, она што е најважно за пациентите. Абсолют. Останете со нас. Продолжуваме понатаму, веднаш по вториот блок реклами, да ги слушнеме и следните двајца гледачи. Добро утро, повелете. Ало. Добро утро. Добро утро. Поздрав за вас и за докторот. Ви благодариме. Видете, докторот ме знае, Милка се викам. И требаше на контрола да одам, он знае за мене што ми е, но почна болките да ми се шират и на бутовето. И како нешто тврдо имам на бутовето, и сега ми кажа да се мачкам со една крема, гел ствари. Нимокан и Алпенин, секи момент, Алпенкрантин, крем. Преку интернет. Само за тогаш ми помага. А после пак истото. А колената ми се отечени. Колената ми се отечени и не можам да озам. И сега требаше на контрола, ама сега много жешко беше и затоа не дојдев. А пием за болки на Алгесин С, докторот Бетогиш ми рече. И ако претерено имам болки, локаден, мислам, така нешто беше. Така, добро. Сега... Ви благодариме, доктор Филип. Доволно ли е ова за да дадеме само совет и препорака? Прво пак апел за контроли. Се топла, да. Не, мислам, ве молам. И апел до пациентите со цел респект, ама затоа имаме извеште и многу луѓе се. Значи, то апсолутно да знаеме кои сте веднаш не е возможно. Така да малце по-детално објаснување на состојбата. Во секој случај, да, се доби впечаток, текубите кои што ги има господјата во кичмата се генерално од механичко потекло. Така да, тоа што мачка, обично се гелови кои што малце го збунуваат нервниот систем за да не чувствуваат толку и заради тоа е така, како што рече, додека мачка ми е полесно, но не го решава главниот проблем. Пак викам, во однос на кичмата, физијатар. Значи, одидете на физијатар, видите прво дали може со физикални процедури да се помогне, а после се друго. Понатаму, во однос на лековите, лекадол форте беше пишан, мислам, тоа според ова што го кажа. Така да, прво парацетамол, после налгесин. Господијата малце ги свртала тие две работи. Значи, парацетамолот за послаби болки, налгесинот, односно, конкретно што сум го препорачал тогаш за посилни болки. Во однос на колената треба да процениме колку се оштетени, колку има системско воспалување и слично и дали редовно и која терапија прима. Така да, заради тоа е многу неблагодарно овака или по телефон или тука. Навистина гледајте да дојдете, гледајте да се видиме и да видиме навистина што можеме најдобро да направиме. Така, од тие мали зглобчиња, ако прогредира болеста понатаму, така може да се прошири на поголемите?
Зглобови, колко то не се доживува баш како или... баш како како проширување. Mm-hmm. Бројот на зглобови ако се зголеми е проширување. Инаку секој зафатен зглоб го броиме како бројка. Така да може да зафати мали и големи зглобови, али карактеристично зафаќа мали зглобови. Мислам, да. Се гледа како повеќе сака да ги зафати малите зглобови. И дури и има дополнителна карактеристика да се симетрични. Ако едниот зглоб од едната шака и другиот зглоб од другата. Многу е често така и ако не мора да биде. Редко само на едната рака да почувствувате, така? Много редко, много редко само на едната, тоа веќе повеќе ни оди во однос на една друга група болести, кои што се серонегативни, али пошто медицината не може да е математика 2 плюс 2, 4, да. И тука некоја знае да има антитела, па и тоа да ве збуни, но сепак за тоа е субспециалност. Да, да. И да го слушнеме уште овој гледач, па да оставиме простори за терапијата и лекувањето, она што и најмногу ќе ги интересира. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро утро. Видите, пред една година дена ми се јави калциферација на кај пателата. Пијам еден лек што се вика Артрофлекс, германски лек, ти многу ми помогна. Дали може да продолжам со тој лек? Лекот све зависи од составот. Тој тип на лекови се обично некоја комбинација на глукозамин и хондроитин. Треба видите кој е составот. Ако, и која е количината на овие лекови. Генерално, тој тип на лекови може да се пијат континуирано, без некои посебни контроли, но мора да видите кој е составот. Најубаво идете до кематичниот да го видите составот или ако можете сега да го кажете. Дека химикалиите са главната работа. Генерално, ако не знаете, надвор од тоа кое што ви го кажал лекарот, не правите ништо. Прашите го лекарот што ви го пишал или некој субспециалиста, но секогаш, бидејќи има многу бренд неймов, има многу имења од фирми, секогаш донесете или слика на составот, или донесете го кутивчето да видиме што е составот, бидејќи ние тоа го учиме. Тоа го работиме и ќе ви кажеме според составот што да направи. Така, така. Дали треба да се продолжи или како и да. Доктор Филип, откако ќе се диагностицира ревматоидниот артритис, следува терапијата индивидуална, долготрајна, поделена во прва, втора линија за ублажување на симптомите, за спречување на компликациите. Со какви предизвици се соочуваат пациентите со ревматоиден артритис во поглед на терапијата и лековите? Прво, навистина треба да потенцирам дека целта на лекувањето е целосно здрав пациент. Значи, може би процесот е малку бавен. Да, протоколот вика 3 до 6 месеци за да се воспостави ниска активност или ремисија на болеста, што е целта во лекувањето. Но нашата цел е здрав човек, здрав пациент, кој што нема топли врели отечени зглобови или има многу мал број кој што не му влијаат на секојдневното функционирање. Тоа е главното, да знаат овие луѓе дека со тоа се живее, но најголем дел од нив, скоро сите, ќе бидат со терапија, но ќе живеат здраво. Е, сега терапијата е навистина во основа е проблем. Златен стандард е метотрексатот. Тука има малку некогаш пушбек од други колеги кои што... Сам други колеги. Од... Да кажам, други области каде што навистина овој лек изгледа страшно, воопшто не е. Значи, златен стандард и со соодветни контроли и на соодветно место даден, како што е по протокол, спасил многу, многу, многу луѓе. Така да се почнува со лекови кои што се, да кажам, ефтини, како што е метотрексатот, потоа лефлуномидот, односно, тоа е арава порано, сега го има и како лефидреумил, и сулфасалазинот се разбира, кој што го предпочитаме повеќе кај оние пациенти со ревматоиден артритис кои што немаат антитела, кои што се АКПА или реума фактор негативни. Проблемот тука е што, например, во Македонија најчесто метотрексатот и лефлуномидот ги нема. Па пациентите одат да ги купуваат да во околните држави. Лековите не се скапи, но сепак е големо обтеретување за пациентите. Сега во моментот има лефлуномид, што е навистина добро. Се надевам тоа ќе овој продолжи да е така и нема да е само краткотрајно, како што знае некогаш да биде. Бидејќи е навистина голем проблем. Мислам, препорачуваме, па собираме искуства од пациенти кои каде нашол за да знаат за да одат. Сега со одморите беше полесно, но потоа малце кога ќе се затвориме ќе биде поголем проблем, особено за повозрастните кои што некои од нив и сами живеат. Така, така. Биолошката терапија.
Да, и биологичката терапија е следниот чекор, она која што кажувате. Значи, доколку во првите 3 до 6 месеци собриме на новија лекови кои што 3 за особи со висок ризик, тоа е многу ретко. Но 6 е она која што е препорачливо. За да бидаме искрени, сите во светот чекаат и малку повеќе. Така да ова е реално време на чекање кај пациент кој што се смирува болеста од барем една година. Но ако во овој временски период со примена на метотрексат, лефлунамид, сулфасалазин или комбинација на овие лекови не се постигна ниска активност на болест или ремисија, препорачано од сите светски здруженија комбинирање на биолошка терапија со еден од најуспешните синтетски лекови, овие базични, кои што ги кажа. Проблемот со биолошката нешто кое што на вистина е искрено и мене ми тежи на душата. Ова е светски проблем, ама е дефинитивно и кај нас проблем, е низината достапност. Значи, се доживува како на вистина скапа терапија и се набавува директно преку болница, треба болницата да набави, па болницата да ја даде на пациентот. И ставени сме во една на вистина чудна ситуација каде што од клиника даваме пенкала за самобоцкање, како што е флексан или дури таблетки, како што е екселдженсот, односно тофацитинибот, кое што е административно и просторно ги оптаретува некако болниците, а и нивните количини се навистина ограничени. Значи, ние како лекари сме свесни дека мораме да бидаме навистина внимателни во однос на тоа давање, yeah, и во однос на потенцијални несакани ефекти и контроли кон пациентите, но и во однос на едноставно сепак живееме во едно општество, во едно на оптаретување на целиот систем финансиско, бидејќи треба да се дели, но мора да сме свесни дека овие лекови се измислени заради тоа што од непродуктивни луѓе кои што се болни создаваат продуктивни луѓе кои што создаваат и враќаат на општеството. Така да, сума сумарум, кога ќе добиете здрав човек, добивате продуктивен, работлив човек кој што нема да бара туѓа нега, инвалидска пензија, што нема да бара од државата ништо надвор од тој лек, туку ќе враќа. Имаме пациенти кои што кога откако примиле биолошка терапија и се вратиле целосно во живот, отвориле бизнес и работот, мислам, со полна сила, оформиле семејства, тоа се експандира, мислам, ги гледате пред вас, бидејќи тоа ние навистина овие луѓе цел живот ги третираме. Так. И навистина долг период заедно сте со тие пациенти, да, и навистина инспиративна. И заради тоа е, мислам, ова е моја упорност во однос на терапијата. Заради тоа што во ревматологијата верувате, повеќето луѓе, особено повеќето луѓе со ревматоиден артритис, само тоа е апсолутно мнозинство. Кога добар ревматолог има сите лекови кои што му се достапни, да кажам во моментот по протокол според светските здруженија, скоро сите овие пациенти ќе бидат здрави. Да се надеваме дека сето тоа ќе биде многу подостапно за сите пациенти, ама да не заборавиме да ги посоветуваме уште еднаш на крај редовни контроли. Навистина, така? редовни контроли. Есенцијално е. Дај Боже да сите контроли се едноставни и се запрашате зошто доаѓате, но од извонредно значење, мала промена во терапијата, плюс или минус, може многу да ви значи. Така, да. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам што ме поканивте. Так. Благодарност и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте, останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден.